Двајцата поранешни разузнавачи Горан Груевски и Никола Бошковски денеска треба да се појават во судот во Солун на сослушување за лажните бугарски пасоши со кои минатата недела беа уапсени на солунскиот аеродром по меѓународна потерница. Според извори на Нова, Груевски и Бошковски во петокот на сослушувањето се појавиле со адвокат, но наводно не зборувале англиски. Во петокот Министерството за правда достави барање до надлежниот суд да се подготви целокупната документација за екстрадиција. Управниот суд уважи една од поднесените 28 тужби против приговорите на Државната изборна комисија за гласањето и сумирањето на резултатите од првиот круг од локалните избори. Тужбата е од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ за подмитување на гласачи на избори за членови на Советот на град Скопје на гласачко место 2461 во општина Сарај. Осум европски држави потпишаа писмо до високата претставничка на Европската унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини со кое бараат да се прекине руската пропаганда, посебно на подрачјето на Западен Балкан. Писмото е потпишано од министерствата за надворешни работи на Хрватска, Чешка, Летонија, Литванија, Полска, Романија, Шведска и Велика Британија, пишува весникот Јутерни лист, нагласувајќи дека увид во писмото имал бриселскиот портал ЕУ Обзервер.